Господине Чаракчиев, со задоволство ќе ви реплицирам. И на последното ваше прашање, дека нема шанси некој проект да се направи без да имаш обезбедено средство. Јас ќе поставам контрапрашање како одговор на вашето. Како настанале долговите кај општините? Кај тие што ги имате, затоа што и вие потврдите дека има долгови. Значи, од една страна викате дека не е возможно да се направат долгови, а од друга страна и вие констатиравте дека многу општини имаат долгови. Значи, тука нешто е контрадикторно. Тоа што го потенциравте дека дозволеното планирање од 30% е заменено со 50%, тоа е единствениот суштински член, и вториот е дека ќе важи за 2021 година. Зошто е проблематично ова? Затоа што ако малку знаете финансии и ако малку следете финансиски токови, ќе ви биде јасно кое е тоа дозволено ниво на задолжување на општината надвор од средствата кои ги има, а ќе ви направам споредба и со задолжувањето на државите. Европа го има истиот проблем, некои од државите енормно да се задолжуваат и тоа се јавува како проблем во последните години во Европа. Затоа паметните луѓе од Европа донеле Копенхашки критериуми. Не знам дали сте слушнале, во суштина тоа е ниво со кое државата може да се задолжува и тоа е ниво некаде 50-60%. Над 50-60%. Тоа де факто научниците во Европа докажале дека еден систем не може да ги враќа тие средства. Е сега, кога некој паметен ќе ви каже дека не е добро да се задолжувате со 50-60%, вие сте попаметни од тие во Европа и дозволувате законски општините да се задолжуваат ни повеќе ни помалку 50% повеќе од средствата кои ги имаат во основниот буџет во последните 3 години. Без при тоа да нотирате од каде ќе обезбедите вишок на средства, без при тоа да нотирате од каде ќе обезбедите вишок на приходи и што е тоа спектакуларно што ќе се случи во економијата на тие општини, за да можат тие да планираат вака зголемени приходи. Ако малку имате познавање од оваа проблематика, ќе ви биде јасно дека тоа е свесно носење во загуба на општините, а со оглед на тоа што се носи со закон, тоа значи дека се однесува на сите општини и тоа е систем. Да ви биде појасно вака, што е системско решение и што е системско задолжување на општините. Значи, општините никој нема да биде крив, туку ќе имаат законска покриеност да можат да се задолжат наместо сегашните 30% од основниот буџет со 50% од основниот буџет. Тоа е проблемот со овој закон. Рековте дека би било голем проблем затоа што ВМРО-ДПМН во Радовиш оставило пари во буџетот. Јас ви се заблагодарувам пред целата македонска јавност што потврдивте дека јас кога бев советник и кога ВМРО менаџираше со општините, конкретно за општина Радовиш, ви оставивме полн буџет со многу големи средства кои едноставно на вас ви беше да ги потрошите. А тоа што вие тргнавте по кафани, тргнавте по екскурзии, тргнавте по луксузирање, тоа е проблемот што не можевте да ги искористите тие средства. Значи, средства за да искористите треба да имате прво идеи, треба да имате проекти, треба да ги реализирате тие проекти и на крај нормално да дојде реализацијата на тие средства. Ова само може да биде запишено како редок случај во Република Македонија, каде што локална самоуправа на која вие бевте, ми се чини, председавач на Советот, не можела да ги искористи средствата кои ги оставила ВМРО-ДПМН. Тоа е разликата. Ние ви оставивме средства во општина Радовиш, а вие со овој закон
овозможувате да се направат енормни долгови кои понатамо ќе биде тешко да се менаџираат. Потврда на тоа ви се копенхашките критериуми, односно тоа што умните економисти во Европа рекле дека задолжување повеќе од 50% е неодржливо. Ќе имате проблеми со враќањето. И тоа не на краток рок, туку и на среден рок. Благодарам.